Благодарам, претседателе. Јас и претходно имам реагирано и сега реагирам за лични навреди и осуди на пратеници спрема пратеници. Мислам дека тоа не е добро, е надвор од здравиот разум и однесување, посебно заради тоа што сите овде сме еднакви. А за тоа кој каква одговорност носи овде, си има и закон, си има институции, на крај си има и граѓани. Значи, нити господинот Цугаревски одговара пред господинот Љупчо Димовски, нити господинот Љупчо Димовски одговара пред господинот Цугаревски. Тие двајца си одговараат пред закон и пред граѓани. Врз база на оваа логика која што господинот Цугаревски ја тера за господинот Љупчо Димовски, јас можам да кажам дека Зоран Заев го стави за координатор господинот Цугаревски, овој му е должен и сега го брани за аболицијата за Глобал да не биде поништен. И има личен интерес да се оддолжи зашто е ставен за координатор на пратеничка група. Иако можел и некој друг да биде координатор на пратеничка група. Тоа е нездрава логика. Ви ја кажувам само како личи одстрана. И затоа ве молам, немој да ја применувате таа логика спрема никого. Секој овде има право да си постапува и да си одлучува онака како што расудува, како што мисли, според совест и според свест. Најмалку е потребно меѓу пратениците да се воспоставува ваков однос. Наш ни е работа сосема друга тема. Но, океј, дозволувам, вие сте тргнати по една патека по која што сте тргнати, си носите одговорност за вас, не можеме да ве спречиме, но ви укажуваме за грешките кои што ги правите. Благодарам.